Да беше жив, македонската музичка легенда Тоше Броевски на денешен ден кеко славеше својот 40-ти роден ден. Наместо радост, тага во срцата на секој од нас. Не сакам да ми симувате капа, сакам само да се гордеете со мене. Секогаш ќе се сеќаваме на зборовите на Тоше. Почит на неговото вечно почивалиште и од фановите. Од Крушево, Елизавета Митраска. Сеќавање, почит, не заборав. Така е денеска на 40-тиот роден ден на Тоше, овде на Гумење и во Крушево. Фановите и сите поддржувачи на Тоше се сеќаваат уште еднаш на големиот човек, на големата наша и балканска музичка звезда, на човекот хуманитарец и човекот еден од најголемите амбасадори на нашава земја, на сите, без сите граници. Како музичар, најпрво, мислам дека сите го знаеме беше беспрекорен, и како пејач, и како музичар. Како човек, уште повеќе. Уште изутрината овде на Гумење ги сретнавме фановите од Хрватска со традиционалната торта во чест на Тоше, а ги има и маратонците кои секогаш трчаат до Гумење во чест на големиот Тоше. Дел од учесниците на ултрамаратонот, кој што секоја година се одржува од Нова Градишка до Крушево, дојдовме на неговото вечно почивалиште да му дадеме почит. Еден начин да го обележиме денот на неговото раѓење, 25 јануари. Најпосетуваниот музеј спомен куќата на Тоше и пандемијата не забави да го посетат фановите. Лани само го посетиле преку 15.000 гости. Тоше живее се уште меѓу нас, со сите оние дела што тој ги направи, да се сакаме, да се почитуваме, да си помагаме, да шириме љубов меѓу нас, така да и оваа година ние како локална самоуправа го одбележуваме роденденот, 40 годишниот роденден на нашата попикона и музичка звезда и наш сограѓанин Тоше Тодор Проевски. Меѓутоа во едно ново нормално, каде не зафати сите пандемијата, со оглед на тоа што треба да ги почитуваме протоколите, ќе биде на достоен начин, без организирање на некои манифестации, музички настапи. Иминатава година, значи со почеток на пандемијата, спомен куќата на Тоше, како и градот Крушево, беа посетувани од многу посетители. Значи, пред се од домашните посетители, од нашава држава и од најблиските балкански држави. Изостана странските посетители од светот. Овде на Гумење 13 години се чекаше да се изгради ова спомен обележие на Тоше. Изградено е во чест и почитувањето на 16. октомври, кога Тоше загина во големата сообраќајна несреќа во Голема Градишка кај во Хрватска. Меѓутоа, од локалните власти велат дека за технички преглед уште некои поправки треба да се направат. Но сепак фановите доаѓаат и онаа максима ја повторуваат и денеска токму на роденденот на Тоше, дека Тоше има само роденден. Традиционално во спомен на Тоше Црвениот крст организира крвдарителска акција. Голем интерес од задарување на течноста што живот значи. Мене ова ми е во прв пат во животот да дарувам крв и од секој што бил инспирирана да дарувам крв и секој напред 18 години конечно можев да дарувам крв. До сега за Тоше сум од почеток на како почна од 2012 наука секоја година сум тука, значи 11-12 пат ме за него. Оно што може би ја одбележува оваа акција или што е најспецифично за акцијата е всушност дека најголем број од дарителите се млади луѓе, некаде 30 до 35 години, оно како што нашата статистика вели, што значи дека младите луѓе го почитуваат ликот, во негова чест доаѓаат, даруваат крв, останаат, тоа е оно што значи пренесување на поколенијата, односно амането дека треба да се биде хуман, да се дарува крв.